Филип Талески, што се случи со него и како одлучи дека повеќе не му е место во Вардар? Беше инволвиран у сите натпревари, многу битен за нас, и обрамбено, и напаѓачки, и транзициски, и 5-1, и еден од халфови. Стварно и имавме проблеми со Вуко и со Лазаревски, со повреди, така да покриваше и средина терена. Многу, многу захвален играч за клуб, за мене, за цели мој став. Мислам дека после утакмица со Тулуз, кај реално играше најмалку, беше на разговор со директори да сака да си оди, дека не игра толку колку сака, да мисли дека нема више место за него тука у клубот. Потоа ја пак направив муавет со него, состанок, де ми он каже: „Сакам да си одим, не се гледам више у Вардар.“ Ја му кажев на то: „Прифаќам, ја бев играч, прифаќам твоја одлука и разбирам дека можда си незадоволен или дека можда мислиш дека ти е на неко друго место подобро него тука со нас, ама пак ќе ти повторам дека ми требаш, дека сакам да останеш тука, дека ќе играш, колку ќе играш, нема да ти ништо гарантирам, ама те видим у ростер, ми требаш и сакам да ни помогнеш да освоиме титула, ама друга работа, да ти кажем као спортиста, као професионалец, дека постои место и време кога се оди из неки клуб, да то не е половина на октобар, почеток на новембар, него да има Божик, да има јануар, да има лето, јун.“ И он си одлучи дека повеќе не се види у Вардар, да нема да дојде на тренинзи, дека сака да си оди по секоја цена. Мислам дека бевме добри и коректни со него. Може он има некоја друга приказна да не беше така и мислам дека би било подобро за него и за нас како тим осто со нас, ама пак имам една ствар, било кој играч кој не сака да игра у Вардар, не треба да биде у Вардар. Точка.